Кога ке? Манчестер Юнайтед. Значи вие сте со господинот Стефан Анџија. Не ни мислите дека сте многу повеќе. Иначе ако кажам дека господинот Муковски ќе навива за Реал Мадрид. Ја за Манчестер Юнайтед. Ќе победат ли? Ќе видиме се надам. Имате ли прогноза некоја? Не. Оставате ќе живеам во натпревар. Убава вечер. Ќе